Здраво и добро дојдовте во уште едно предавање по општа хемија. Во оваа епизода ќе збориме за интермолекуларни интеракции, односно интермолекуларни сили. До сега во минатите епизоди всушност зборевме за интрамолекуларни сили, односно или зборевме за јонска, за ковалентна и за метална хемиска врска. Значи тие сили врзуваат атом со атом. Значи имаме, не знам, кислороден атом кој е сврзан со водороден атом. Тоа е интрамолекуларно, значи внатре во молекулата. Но имаме сили кои се однесуваат помеѓу една молекула со друга. Значи тука имаме една молекула на вода и сега тука имаме уште една молекула на вода. Силите кои се помеѓу двете молекули, значи имаме една молекула, имаме уште една молекула, силите кои се помеѓу молекулите, тие се интермолекуларни. А силите кои се внатре во молекулите, значи ковалентни врски, се интрамолекуларни. Добро, ајде сега да преминеме на тоа за што ќе збориме денеска. Значи ќе збориме за сили помеѓу јон, така, односно ова е моментално катион, помеѓу јон со дипол, јон со индуциран дипол, исто ќе збориме за вандервалсови сили кои се всушност дипол со дипол, дипол со индуциран дипол и индуциран дипол со индуциран дипол. Исто така за водородни врски, значи ова тука што е, ова тука се водородни врски, и ќе збориме за лондонови сили, односно случајни молекуларни интеракции. Прво за што ќе збориме ќе бидат лондонови сили, кои името го добиле според научникот Фриц Лондон, не е според градот Лондон. Он првпат ги опишал овие. Што се сега тоа лондонови сили? Вака, ајде да земеме два атоми на аргон. Значи ќе земеме еден атом тука на аргон, или си има позитивно јадро и си има 8 валентни електрони во својата најнадворешна љушпа и затоа не реагира со многу работи. Значи ќе земеме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 електрони. Значи ова е атом на аргон. Сега тука ќе земеме уште еден атом на аргон. И тој има, нели, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 електрони во својата најнадворешна љушпа. Помеѓу нив нема образување на хемиска врска, ама се е видело дека они многу слабо бар се држат еден со друг на многу кратки периоди. Сега како се случува тоа, дека не се образува хемиска врска? Тука доаѓа самата природа на електронот. Знаеме дека електронот не се наоѓа например точно тука, него електронот си е бран, односно честичка која постојано се наоѓа околу јатрото на атомот. Во даден момент, да речеме во даден момент, сите електрони се нашле баш на левата страна од атомот. Значи, у тој момент се нашле баш на левата и ќе добиеме нешто што изгледа на овој начин. Значи, тука се 8 електрони, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ајде да речеме и кај другиот атом дека тоа се случило. Значи, тука го има тоа и кај него сега 8 тука се нашле. 4, 5, 6, 7, 8. Сега бидејќи во некој соединение, во некоја супстанца има многу атоми, така да веројатноста ова се случи е доста висока и постојано се случува, ама се случува на кратки периоди, на многу места и така се држат некои супстанци. Значи, и сега што се случува овдека, бидејќи на едната страна се собрани сите електрони, овој дел ќе биде парцијално негативен. А бидејќи овдека нема електрони, значи го имаме само позитивното јадро, овој дел ќе биде парцијално позитивен. Исто се случува и кај овој атом, значи парцијално негативен, парцијално позитивен. И сега што се случува? Негативниот дел се привлекува со позитивниот дел. Така да овие два атоми на аргон бар за краток период ќе се држат сврзани, во наводници сврзани, еден до друг, навидум образувајќи хемиска врска. Оваа интеракција е многу слаба, значи малце енергија се донесе во системот, одма ќе се оттргнат еден до друг. Сега, во однос на другите интермолекулски интеракции, прилично се лесни, само објаснувачки. Го имаме плюсот ќе се залепи до минусот и така ќе градат некоја си навидум хемиска врска, односно ќе имаат сила која ги држи една до друга. Исто и кај диполот, позитивниот дел ќе се намести до негативниот дел на индуцираниот дипол и на тој начин ќе се формира некоја си интеракција. Но важното ова да може да се свати е да ги објасниме што е тоа индуциран дипол, дипол и јон. Значи јон зборевме дека
Тоа е атом кој има зголемен или намален број на електрони од својата основна состојба, значи тој може да биде позитивен, може да биде негативен. Што е дипол? Значи овде дека е дипол. Дипол е некоја си молекула, значи молекулата на, ајде ќе земеме молекулата на HCl, значи имаме молекула на HCl. Сега бидејќи Cl има многу поголема електронегативност, електроните ќе влече кон себе и ќе има парцијално негативен дел, а водородот, бидејќи сега електроните се на хлород, ќе има парцијално позитивен дел. Ова е дипол, значи дека има парцијално негативен и парцијално позитивен дел. Точка што е индуциран дипол? Индуциран дипол е предизвикан од диполот. Значи ако имаме оваа молекула HCl, значи имаме тука HCl и ги имаме, ќе ја нацртаме обратно, значи нека биде тука H, тука нека биде Cl. Сега го имаме парцијално позитивниот дел. Тука сега си имаме некој си атом или некоја молекула, не, ќе земеме некоја молекула XY, која што самата по себе не е поларна, значи двата атома немаат голема електронегативност, мислам разлика во електронегативност и електроните прилично се делат рамномерно. Сега што се случува, бидејќи водородот има парцијално позитивен дел, електроните кои се наоѓаат на овој например тука елементов X ќе бидат слабо привлечени кон позитивен дел, значи електроните ќе се наместат барем колку толку насочени накај водородниот атом. И овој дел фактички ќе стане парцијално негативен и овој дел ќе стане парцијално позитивен. Иако самата молекула по себе не е поларна, значи нема позитивен и негативен дел, се јавува тој позитивен и негативен дел поради присуство на некоја си друга поларна молекула која го предизвикува тоа. Значи ова вдека би било индуциран дипол. Сега ни остана уште една интермолекулска интеракција која се нарекува водородна врска. Значи всушност ако имаме некоја си, еве ова например се случува кај молекулите на вода. Значи имаме кислороден атом, имаме водородни атоми и сега тука имаме уште една молекула кислороден атом, два водородни атоми. Сега знаеме дека овие се парцијално позитивни, а кислородот овдека има два слободни електронски пара и плюс ги влече електроните кон себе, он е парцијално негативен. И кога имаме водород кој е парцијално позитивен, образува некоја си врска со некој друг атом, ова се нарекува водородна врска. И ја бележиме со точкички. Значи имаме вака точки, тука имаме уште една молекула, значи тука имаме Х, и овдека е ова со точки. Еве не мора да биде кај вода, ќе земеме некоја си молекула на флуорна киселина. Значи имаме HF, така, значи Х, цртичка со F, F е парцијално негативен, тука имаме уште една молекула HF е парцијално негативен, ова е парцијално позитивно, и овдека ќе се образува, ова што го цртам со точкички, ева вака, да ги бележиме со црвена боја точките, да се позна поубаво. Тука може да ставиме пак точки, овдека има ново Х, тука F и така натаму. Ова се нарекува водородна врска. Значи, водородна врска настанува помеѓу атом на водород од една молекула и атом со висока електронегативност од друга молекула, као што е флуорот. Тоа може да биде и хлор, може да биде кислород, тие кои имаат висока електронегативност. Овие интермолекуларни интеракции, односно сили, се многу важни кога гледаме температурата на вриење на некоја си супстанција или температурата на мрзнење, значи кога се прави мраз, температурата на топење, значи тој мраз кога ќе се стопи. Исто и од тоа заврши површинскиот напон, површинскиот притисок, например кога имате некоја чаша вода и сега водата, значи тука е чашата, ајде да направиме вода со бела боја. Значи водата може ли вака ќе застане. И кога има повеќе вода него што собира чашата, ама не се прелева. Тоа се должи на интермолекуларните интеракции, поради формирање на овие водородни врски и делумно или поради атмосферскиот притисок. Значи интермолекуларните интеракции се многу важни, бидејќи ако ги немавме нив,
немаше да имаме субстанции, односно не можеше да имаш нешто што може да го пипнеме. Да, ќе имаме молекула, некоја си може да е многу голема молекула, например во органска хемија има огромни молекули, но тоа сепак е само молекула. Требаат некои сили за да може повеќе молекули да се идат заедно едни до други за да формираат субстанции кои можеме да ги опипаме. Бидејќи молекулите сепак се многу мали. Ви благодарам што гледавте, ако сметате дека научивте нешто ново, стиснете лайк, сабскрајбнете, споделете со пријатели, ќе се видиме во наредната епизода и како секогаш останете љубопитни. Поздрав!